Денеска сме традиционално во пресрет на Нова година, во посета на дневните центри во нашата општина кои што работат со лицата со попреченост. Еве, во оваа прилика сакам да ги поздравам сите кои што работат на проектот од Здружението Порака наша, бидејќи имаме категорија на наши сограѓани со попреченост на кои им е повеќе од потребна неопходна помош, социјализација, интеграција, значи инклузија, и сакам да искористам приликава да им ги честитам претстојните празници, Новата година и воедно да се заблагодарам на сите оние кои што даваат допринос да овој проект биде успешно имплементиран и реализиран. Благодарам. Прашања нема. Ви. Ние, во името на корисниците со интелектуална попреченост од Куманово и вработените од Порака наша, сакаме воедно да упатиме честитка и голема благодарност од срце до градоначалникот и Советот на општина Куманово, кои што, еве, 13-та година по ред делумно го финансираат постоењето на дневниот центар, без нивна помош овој центар не може да функционира. Значи, ние одиме кон западните трендови на деинституционализација, значи постоење на дневни центри, без поддршка на градоначалникот, без поддршка на Советот на општина, центарот не може да функционира непречено, секако без помош од донации на бизнис секторот. Така да, и во името на сите корисници со интелектуална попреченост и членовите на Порака наша би сакале да упатиме огромна честитка од срце до градоначалникот, до сите негови помошници, до сите претставници од општина Куманово, кои што секогаш се тука за нас, кои што обезбедуваат грижа за овие лица, кои што понатаму сигурни сме дека ќе продолжиме по заедничка линија да се поголема грижа за повеќе лица со интелектуална попреченост кои што живеат во нашата општина. Беше прашање на имате исто некоја парламентарна станица за мене.